Еве, Левица има поднесено преку 30 кривични пријави со документи со све против носители на јавни функции. Ги имаме на сајт сите, кој ќе доеме услов ако е за влада, тоа ќе биде услов за влада. Овие да одат у затвор. ДПМН има поднесено тужба против Левица. Наместо да поднесува против СДС, против ВАКВО, еве, градоначалници дојде, направи ревизија, види предходникот. Сеа он не му поднесува на СДС, на Левица му поднесува. Сеа сме на рочиште некој, Мицко не тужи нас за клевета. Па барем да го испочитувал законот, не знае ни процедура да оне. Ние со ограничените ресурси кои ги имаме, даваме се од себе да остане трак, институционална меморија. Утре да има црно на бело дека некој поднел против некој докази ово оно. Па да викнеш обвинител зашто не си оработил случајов, па да го бркаш после оти бил со вие со ние. Наместо таму сега нас фајтот, сега ние ќе треба се тужиме со овие, оти се навредил човек. Клевета, сме ги склевети.